репарации на самите згради на факултетите на УКИМ, бидејќи, еве, нашиот филозофски факултет, кровот се распаѓа постепено. Собирање средства за обновување на интернет мрежата во факултетот. Финки, нашите колеги од Финки исто така немаат своја зграда сѐ уште. Трошна е и зградата која што треба да претставува сала за студентите на УКИМ и за која што подмируваме трошоци, но не можеме да реализираме спортски активности таму. Дел од студентските проблеми кои што сакаме да ги акцентираме при оваа уметничка инсталација се воспоставување на соодветен стручен професорски кадар, за да не се преработуваат веќе постоечките професори, за да може да се фокусираат на своето поле на стручност, соодветни стручни материјали за студентите во многу полиња, топла храна по можност, во бифето и топло пиење и здрава храна, соодветни услови за студентите од другите градови да можат да спијат во убави згради, што немаат влага и пајажини насекаде, што не имаш страв дека ќе се распаднат во секој момент. Треба да ги превземеме работите во свои раце ако сакаме нашата земја да се развива по академски пат. Ако сакаме да продуцираме академици, научници, уметници и генерално културни дејници, треба да се посветиме на нашето образование максимално.